Мими Јовановска и Филип Нуневски. Таа е звезда на Грант, тој свири на трубан. Минатата недела правеа свадба, а денеска се гости со мене во студиото на Репортер. Мими, Нуне, добре дојдовте. Добро ве најдовме, ви благодариме на поканата. Благодарам што прифативте да дојдете. Минатата недела правевте свадба. Имавме прилика да видиме и фотографии и видеа дека било џумбуш, ама за тоа ќе зборуваме подоцна. Се соземавте ли конечно Конечно, да. од се, од подготовките, од Па речи се 2 недели поминаа више. така 2? Да, сега во недела, нели, од 17 е веќе 2 недели. Пред се ви благодариме на објавата, на поддршката. Срекни сме ние што гледаме дека и луѓето покрај нас се срекни, дека ете таа објава дека ние веќе сме во брачните води. Ај, прости ме тука. Си го вртам, вака. Ќе се навикнеш. Срекни сме бидејќи ете, веста радосна ја споделивте со нас. Ви благодариме на встапеното место. Ете така да споделиме нашето искуство вака како млад брачен пар. Така. Добро, како помина свадбенава веселба седи? Имаше ли прво невеста вака? Трема. Па секако дека имаше трема, возбуда, навистина помина се како што треба, дури и подобро од тоа што нели замислувавме, очекувавме. Навистина се си помена во најдобар ред. Гостите ни беа прекрасни, весели, навистина имавме прекрасна свадба и на секој му посакувам да има таква свадба како ние што имавме. Навистина Продолжи си со која, сакав да те прашам со која песна кој беше првиот свадбен танц? Првиот свадбен танц беше наша авторска песна, која што ја направивме пред нашата свадба. И ќе имате можност во септември здравие да ја слушнете. Сите, да. Така ние ја направивме за многу кратко време, но кога работат емоциите и еден ден е доволно да се измисли такво нешто. Бевме со идеја, дојдовме месец дена пред свадбата, иако ја спремавме ние свадбата повеќе од година дена. Минатата година правевте венчавка. Да, веридба. Беше во најблиз круг на фамилијата. Договоривме ресторан и све, и сега кога дојде моментот, нели, кој прв танц, нели, ни се роди желба да ние сакавме да биде нешто поразлично, да не и направивме на наша авторска песна, каде што ја на самата свадба искочив од една страна со трубата, а Мими од друга страна со микрофонот. Вие сте имале перформанс. Да, и така сакавме да биде нешто посебно. И се радуваме и се надеваме дека ќе им се допадне и ќе ја доживеат како што и се вика приказна за нас се вика песната. Ќе ја доживеат сите. Добро, во каков музички стил е сега кога спомна веќе трубата? Поп, така? Да. Ми се пронајде нормално и во тој стил. Да, бидејќи ние гледаме се, нели, од кога почнавме, ние сме заедно веќе пета година. И заедно размислуваме и ја разгледуваме незе како личност каде се наоѓа. Но нормално, таа сака поп. Јас многу сакам поп. На нашите настапи исто така преферираме повеќе народна музика. Но во поп исто така добро се пронаоѓа и така самата свеченост си ја... Така да следна песна ми е поп. А кога ќе биде промоцијата, рече во септември на свадбенава песна, Мими, дали планираш всушност, пошто рече ќе се пронаоѓам повеќе во поп, да твојата музичка кариера да ја насочиш, да речеме, кон поп музиката или? Па, нешто измеѓу. Измеѓу, да. Нуре нешто мислам дека те предамислува. Да, дефинитивно. Па, видете, доста... Јас сакам да сменам стил, нешто поп, нешто така сега што е модерно и што се слуша. Навистина јас сакам поп да пеам, али да не те смени браков сега малку. Мими од Велес, Нуне од Скопје. Каде беше свадбата? Дали ги запазивте детите и дали се одеше по невеста? Ние веќе живееме 2 година заедно. Се започна ние 5 година, како што пред малку кажав, сме заедно. Но кога беше короната, заедно се разболевме. Исти период. Да. И ја прележавме короната еднашка, па уште еднашка. И неколку пати и цело време бевме заедно. И од тогаш почнавме и да живееме заедно и веќе 2 години бевме заедно. Да. Родителите на Мими не живеат во Македонија. Живеат во странство. Така да, нели, таа е по потекло во Велес, но
и самите температури надвор, размислувавме дали да идеме до Велес во незина родна куќа, но на крај решивме сето тоа да го направиме во нашиот стан кај што живееме, да се собравме сите роднини и пријатели. Најблиски. Да. Значи немаше одење по невести, земење дома поедноставно така. Дома. Невестата беше Ги дома. пречека гостите. И така да направивме час и половина дома забава, после тоа следеше црквата и ресторан. Така, во која црква се венчате? Во Свети Свети Димитрија. Димитрија. Па таа црква ни е така како што е во срцето на градот и што ни е блиску, има и посебно значење за нас. Добро, од таму отидовте во ресторан на свадбената веселба. Како, кои све гости ви беа? Дали имаше некој од вашите колеги, од твоите колеги од Грант? да. Како беше невестата да пее, а младоженецот да свири? Како изгледаше се тоа на една... Уживавме. Значи, така да и нашиот ден кога дојде, ние бевме и претходните денови на настапи, ние свиревме. И ден пред нашата... Ајде пред свадба ми. Да. Вие уиграни сте биле, Да, само но улет. бевме психички средени, дојде нашиот ден да си поминеме најубаво. Не можам да го доловам, еве и ти кажа пред малку дека нели ти си во брачните води, секако кога си правила свадба го знаеш моментот. Да. И, самиот среќен чин е нешто посебно, што ти дава енергија, посебна нели смисла на животот, од тука почиња све нешто поразлично, така да препорачуваме на сите да се среќни како ние што е. Тоа сакав сега да ве прашам, ај посебно невестата, пошто дали имаше несакани ситуации прво пред свадбата? Па не. Не немаше, ја например пред мојата свадба ги изгубив штиклите. Не, се си беше во ред. Че го забораваше без армарот. Дека се сликавме во Да. Гледаш дека нешто имало? го забори, па се враќавме да го земе на клупа остана. Да. Да, на фотосесијата. Знаев дека нешто има. Која невеста така и поминала свадбата без нервози? Каде ја шиеше венчаницата или ја купи? Каква венчаница носиш? Венчаницата ја шиев тука во Скопје, Зијане. Навистина сум презадоволна и сета моја замисла, значи што сето тоа што го кажав, го направи. А втората венчаница ми ја правеше моја драга пријателка од Србија. Исто така таа беше мој стилист за во Грант. И навистина е прекрасна личност пред се, значи туку блиски сме сега и направи исто мини фустон. Се смени во текот на Така, свадбата, да. така? После за оне делот за денс делот, така. така. И добро, во која повеќе се бинди сапуна, раскушната? Па и двете, навистина, и двете беа прекрасни. Добро, на Мими родителите живеат, одите во Шведска, доаѓаат често тие. Па сега моментално се они тука. Одиме кога имаме време, Ти гледаме. не планираш да... Па Ние живеевме месец дена. и Месец толку дена. не се најдовте таму. Навистина не можам јас да се пронајдам тој менталитет. Не. Менталитет, народ, склоп на живење. Ние сме тука многу весел народ. Они се толку депресивни таму, значи испаѓаш на улица, они се смеат, значи не знам, јас така не можам да живеам. Јас сум тип кој што сака да си направи муабет, сум таква. Замисли Шведска да ја правите свадба со гостината. Па, Може ки ги сме навикнете. били и на настапи све. Аха, Да, и како? сме Тој свиреле таму филинг. и за Нова година, сме настапувале и за али Да, навистина нашава публика тука. Ние сме уметници. Ние не се пронаоѓаме таму. Рековте дека 5 години сте заедно во љубовна врска, а дека 2 години живеете заедно. Колку во бракот почнавте да си ги колку бракот ве промени, колку во бракот почнавте да си ги пронаоѓате негативните работи кои што не сте си ги знаеле претходно за брак? Па си ги знаевме ние. А си ги знаевте пред да... Отворени. 2 недели помина, ќе почекаме. Да, ама добро, не зборам сега, јас ви ги рачунам тие 2 години како живеете заедно, да. Кога почнавте да живеете заедно? А нормално е, секогаш не може да има и стрикни моменти. Нормално е некогаш да има и конфликт. Да, но нели, животот е таков, мора да најдеме некој заеднички јазик, заедничка граница, до каде може, до кај не може. И ние сме, посебно јас сум од тие, кај што сум Мими нонстоп разговараме, значи мора да се почитуваат тие
вредности, посебно и сега во бракот. Значи мора да има смисла некоја животов, значи не може да биде све така да оставиме на нели. Компромис. Да, мора да има компромис, мора да за да ни биде сите среќни денови да бидеме нели исполнети, мораме да бидеме со здрав разум пред се. Да го зачуваме бракот. Зборувавме околу презимињата, реков како да ја најавам Мими сега е Мими Нуневска. Лесно го прифати презимето на супругот или? Кажи си. Ми кажа пред емисија. Тешко. Тешко, зошто ме... Па не знам, менјаш презиме. Не знам, да се навикнам ми е тешко. Јовановска цел живот и сега Нуневска. Добро, тоа сме ние сега исто така во социјалните мрежи, сите да ја знаат, нели? Да. Како Јовановска, може би ќе си остане, но Повеќе да како знаете Мими сите од дека е Велес, Нуневска. Да, Нуневска. Сега ќе се види Мими Нуне, така, скратено. Мими Нуне, пред да биде Мими Нуне, Мими Јовановска од Велес, звездата од Гранд, која што дефинитивно освои публиката. За секој твој настап мислам дека се зборуваше. Како Мими стигна до Гранд, од каде желбата да пееш, кога прв пат свати дека сакаш да пееш? За 3 прашања. Пред сете благодарам на убавите зборови. Желбата. Па желбата се јави уште многу мала. Јас завршив нижо виолина во Велес, потоа се запишав во средното музичко во Штип, таму и завршив. Изворно пеење и свирев на пијано. Искрено да видам, мајка ми ме пријави на Звезда Гранда. Јас немав желба искрено да се надпреварувам и ја го следав, долго време гледав. И јас имам и братучетка моја која што се надпреварува на Звезда Гранда, но никогаш немав желба да се надпреварувам. И ете. Дојде моментот. Да. Бевте заедно кога мајката Да. те така. Предпоставам дека Бевме тебе доби заедно. поддршката за Бев јас секој пат таму, но никој пат позади сцена како што никогаш Мими. не се појави во бекстејдж, но секогаш бил Да. моја поддршка најголема, секако и моите родители. Навистина е прекрасно искуство да се настапува пред такви големи музички имиња. Многу е жално што немаме ние такво нешто во Македонија каде што можеме да го покажеме својот талент и Мими живееше во Белград таа цела година Не. и постојано беше на релација Скопје патував Белград. Скопје, Белград. Колку имаше трема пред првиот настап, колку веруваше во себе дека Па првиот настап, првиот круг, навистина имав премногу трема. така. Веќе со теком, мислам, јас стигнав до 6-ти круг. Тремата се намалуваше, имаше некоја трема, мислам, и јас и до ден денеска имам трема, значи на настап кој ќе отидам, пред да почнам, значи имам таква некоја возбуда, али тоа е позитивно, не е Так. нешто негативно. Така да секогаш има трема кај мене. Добро добро продуктивна трема. Ама што ти велеше Нуне, дали заедно тебе ти беше всушност ментор Дженан Лончаревиќ. Така. Како одеше соработката со него и колку да речеме па сега и ти се мешаше во незините подготовки пред да се Не сакав многу да се мешам, бидејќи Добро ми сепак даваше имаш- совети ние за своите- песни, за музичари како морам да го пофалам, ми правеше и матрици, значи Фалиме. Кажи го најважното, осте го Дженан Лончаревиќ. Се бидејќи имаме дома ние музичко студио, Така. се потрудивме. Значи некои матрици што ги немаше во Гранд, а што беа македонски песни што сакавме да ги испееме Мими таму, ги правевме ке нас. Нормално. Голема помош и беше како што кажаш тета е што нашата македонска музика е некаде застаната пред 20 години 30. Не се обновува, некој дали не сака, дали така одговара, дали е така наметнато, но од друга страна сме среќни па што имаше можност да се представи и да го видат македонскиот народ, незиниот талент. Така да многу значеше без разлика што стигна до 6-ти круг и што не Јас сум победи. премногу благодарна, значи толку многу голема поддршка и до ден денес. Жирито мислам дека исто така беше секогаш воодушевено од твоите, Да. особено најголема поддршка мислам дека добија Дана Бекута кога имаше настап со песната на Ана Бекота исто така и многу ми помогна во студио, значи вториот круг. Ние бевме случајно во студио се начекавме, така? значи толку добра душа има таа жена. Особено Навистина- беше поддршката доби кога настапи со песна на устния речи. Да, и ако сгрешам нека изгорам. Така, ако сгрешам нека изгорам и
особено за песната на Усни, ја рече дека пред Она ми ја даде таа да ти ја даде пред да. тоа, никогаш не си ја слушнала пред Никогаш. да За настапиш? 3 дена, Мгм. сакам пак. И колку се треба пронајде во тој ромски мелос, во тој начин Пако, изведба прв пат на... кога ја слушнав, реков, јас нема шанси ова да го пеам. Каде јас ова, нема шанси. Так. Но не знам како се деси. Не, ете, убаво Моментот, испада моментот, да. Так. И навистина сум благодарна ете што се запознав со нејзе и што толку многу ми помогна. Луѓето убаво викаат колку и да се труди човек, Так. ако не е моментот, ако не е времето, ако не треба биде, нема биде. Так. А беше моментот, се погоди и луѓето добро го прифатија. Значи и самата реакција од жирито и самата реакција и до ден денес, значи ми добива пораки. Тоа сакаш секој дали? ден. Дали Секој се ден. слушаш Кажав уште до ден денес, значи пораки. Секој ден добива пораки од наши пријатели, од луѓе, од Македонија, од А како испадна Джинал Лончаревиќ да ти биде ментор? Ти го бираше менторот или менторот те бира тебе? Менторот ми избра мене. И каква ви беше соработката? Соработката е прекрасна да се соработува со таков голем уметник како што е Дженан. Навистина, толку многу се трудеше околу мене, секогаш, секој круг. Твој беше лично изборот за песните или заедно се договаравте со менторот? Па, гледавме секогаш заедно да ги одбереме песните. Што мене најдобро ми лежи, Да. И во што каде највеќе сум се- јас, да. Каде највеќе се пронаоѓаш? Дефинитивно јас највеќе се пронаѓам во македонската песна. Не знам, си ја сакам македонската музика и И имав чувство дека секогаш кога во Звездите го награм... имав некоја самодоверба, значи Така. за кога станува збор за македонската музика. Од кого најмногу ти годеше, од кого најмногу сакаше да добиеш поени кога настапуваше? Сега веќе можеш да кажеш, пошто не си дел од шоуто. Кој поени најмногу ти значи, во кого гледаше дека е музичар кој што ќе каже, со оглед на тоа што сите таму кои што се во жирито се нели си имаат своја реноме. секој си има своја цена, меѓутоа ете, можеби не знам, од некого посебно ти значело да ги добиеш поените. За да кажеш, значи става Слободно кажи, јас знам кој е. Ајде да бидам искрена, Марија. Знаеш, Дефинитивно, Марија значи, Шлиповиќ, да. таа жена е царица и многу ја сакам и Она ја оставаше таков печаток дека незиниот поен ако не го даде, значи не е добра изведбата. значи Искрено без сакаше навреда и- сите се таму, значи Да. сите Сите се професионалци. да професионалци. Но искрено таа сакаш и Марија да ја биде ментор. Но во моментот, нели, така, гласа кој да биде, испадна Дженан да биде ментор, што е исто така. Мислам, човекот исто така многу искусен. И Филип имаше прилика да го запознае. Да. Так. Имавме прилика не само да го запознам, ние да Да. коментираме и да разговараме околу музика и да. Бевме кај него во студио, така да. Да. Што ти донесе настапувањето, учеството во Гранд, освен што настапуваш нели тука кај нас, дали имаш некои понуди можеби во Србија? После шоуто, како заврши, или дали си размислувала да речеме да пробаш кариера и таму? Па искрено да бидам, не. Не сум имала понуди од Србија. Так. Дали би настапувала? Мгм. Па секако ако Да. не се отвори прилика, зашто да не? И уште едно прашање само околу Гранд, што се случува зад сцената на Гранд, сите оние капги помеѓу жирито? Навистина се е тоа така, значи како што гледате на телевизија, Така. тоа е така. И дали од кога ќе се згасат камерите зборуваат или си одат секој походниците и не прават мобет, затоа што неретко имало ситуации кај што Ние немаме толку прилика да бидеме со нив, ние сме во посебен дел. така. Но, така Јас што можев да видам е све тоа што, пошто ја бев позади, Така. имаше вака исто во живо кога значи се случува сето тоа и можеш да следиш целата. Они ако ги пуштат сите тие расправи, па една емисија може да трае и 2 дена. Но Таму се да. снимат 10 сати и повеќе на емисија, така да многу долго трае целото тоа оценување и нивно дебатирање кој е подобар. Ама да не е тоа, мислам дека шоуто нема да биде толку Ете смисла и цел како Така. тоа треба да изгледа нормално. Така да, дај Боже ке на еден ден.
Мими, уште едно прашање, очекуваше ли дека после завршувањето на шоуто навистина ќе бидеш популарна, ќе ти има по телевизии, на сајтови новинарите ќе пишуваат за тебе. Дали и кога почнуваше го сонуваше тоа и го очекуваше певење? Наистина не го очекував. Јас сум уште еднаш ќе кажам преблагодарна што имам толку многу голема поддршка и до ден денеска уште се јавуваат, пишуваат. Така да сум премногу благодарна и се надам дека нема да ги разочарам и ќе снимам, ќе работам на себе. Филип Нуневски, Нуне Брадерс. Хајде сега твојата музичка приказна наспроти оваа на Така. на Мими. Кога прв пат свати дека сакаш да свириш на труба и зошто Па труба? не се ни сеќавам, Сандра. Значи многу мал. Навистина. Мојот татко ја и неколку пати го имам тоа кажано, кога сум бил колку трубата, значи колку што е трубата висока, сум можел да едам том. Значи нашата жела, нашиот татко е музичар, генерации наназад биле музичари. Дали тоа е ген, не може друго да е, значи нешто во тебе те тера, иако мислам татко ми исто, бидејќи исто трубач, не сакаше ниту ја, ниту мојот брат да идеме по тој пат. Бидејќи трубата е еден од најтешките инструменти и бара многу вложување, бара многу труд, многу работа за да станеш добар професионалец, да можеш да свириш. Али кога се сака нешто те тера, така да од најмала возраст, значи нас на 7 години нас запиша во нижото музичко образование. После тоа следеше, нели, и мојот брат, значи, исто завршивме и дипломиравме и трубачи сме ние двајцата. После тоа брат ми се одели плюс, значи, го изучуваше саксофонот, а ја и гитара, и пијано, и така натака. Оркестар, А сега сето тоа ни служи, така да сега во ова време, значи, ние на нашите ангажмани, значи, се свираме. Така. Добро, колку време треба да се научи да се свири? Треба многу. Треба, значи... Велиш еден од најтешките инструменти. Зошто? Па најтешки дувачки инструменти. Да, добро те разбра, да. Најтешки дувачки инструменти, бидејќи има само многу луѓе ќе дојдат и на исто, така ќе кажам, на нашите настави. Како може со 3 копчиња да свириш? Затоа е тешко. Многу време треба да се свати сето тоа, да посветиш многу време на вежбање, ќе назначи тоа да ја развиеш мускулатурата во устата, за да можеш да свириш. Ние сега значи свириме и по 10-12 часа. Па после како можеш да збориш? Па не можеш да збориш после, али се време се навика, значи во средното музичко образование и во факултетот ние исто така дневно посветувавме од 5 до 10 часа да свириш постојано. Значи затоа е тешко. Бара жртва, бара значи техника, бара смисла тоа како да го изведеш, не е како на пијано да седнеш и веќе можеш и на памет нешто да освириш. Но овде треба да имаш значи имагинација, да си сето тоа да го направиш тука. Добре, јас не знам на колку години, колку често се менува треба да се купи нова труба или таа една вечна па со незе. Секаде и секогаш можеш да свириш, еве за ние кои што не знаеме. Како помали има и за помали дечиња, значи помали труби, како и ке виолините, нели има раст како расте детето. Но сето тоа еве кога ќе станеш професионалец, не може да кажам професионалец, се учи доека е човек жив, се нешто нема знаеш, ден денес нешто ќе си научиш плюс. Но инструментот е може и најефтината труба да ти легне. А може и најскапата да ја земеш, па ништо. Не може и како професионалец да не ти лежи. Така да тоа е сопствен избор. Не мора значи дека нешто, нели. Како мал можеш помали инструменти, но како се развиваш како уметник треба сам да го избереш инструментот и кој тип на труба, пошто има повеќе типови на труби, тебе ти лежи. Добро, колку си разлика со години 5 месеци разлика? Како е да се биде Нуне Брадерс, да се свири заедно со својот брат? Дали влегувате во конфликти, дали се карате? Може да кажам тешко на моите родители. Што толку време не трпеа додека ние почнавме на 13 години, веќе ние почнавме да свириме. Да, на настапи и да бидеме, но беше хаотично дома.
Сега сакам да те прашам како изгледа еден ден дома на 20 трубачи и музичари, вклучувајќи го и твојот татко, постојано свирите. Како изгледаат вашите собировки, родендени, прослави, не знам. Весело, можеме замислам. Весело, да, но и секојдневно, значи, ние, без разлика дали Так. нешто се дешава, ние, како што кажав, значи, мораш да вежбаш, да бидеш. Комшиите не ги нервираше да... А среќа имавме што имаме една викендица у Петровец и таму го поменувавме. Све, колку се... Да, а немаме комши во наша близина. Тоа е добро. И, значи, имавме среќа, иначе е тешко во стан, Така. а да не му пречиш на комшијата. Не те А пријави во полиција, не друго. За... Има намени, значи, со пробушувачи и така натака, но не е тоа. Значи, гледавме што почесто да сме во викендицата и да можеме да свириме. Како што кажав, тешко на моите родители што не изтрпеа, 20 години доека ние, Што би велат сега? Откако се веќе горди на нас. Се горди на вас, Да, така. горди. Успеавме во некој пат што го замислувавме. Сонот што ни беше од мали деца да имаме наш бенд, да чекориме и да создаваме наша музика, можам да кажам дека полека го исполнуваме. Веќе имате еден албум, така? Или повеќе? Два албума. Така? Првиот албум беше наш авторски, вториот можам да кажам 3. Вториот албум беше со бендот на Есма Реджепо. Тоа сакав сега да те така. А третиот беше исто наш авторски албум, каде што беа и последните композиции од Есма испеани. Така. Словно прашајќи Сега тоа ти сакав гавам, да те прашам, дека ти и брати всушност ја придржувавте Есма Реджепова на настапите и дека последните всушност песни пред нејзината смрт се направени со вас. Како беше да се настапува и да се соработува со кралицата на ромската песна? Исто ќе кажам, значи имаше на емисија на Алфа телевизија, Зајди се викаше музичка, каде што значи ние бевме дали по 10 на години со мој брат кој ги слушавме они како свираа, како бенд. И есме таа емисија беше тоа ни беше може 1000 пати пуштана емисијата, повторно ги слушаме како свират. Еден момент се случи, значи ние почнавме да твориме и да создаваме наша музика. Добивме повик од Симеон Атанасов, кој беше исто така главен околу бендот на Есма. Неочекуван повик. Значи станавме со едно утро, добивме повик да се видиме во 12 часот во еден кафич тука наш локален. Отидовме и сето тоа беше како да сањам. Значи тоа ни помени стварно како во 5 минути ние речиси 2 години ја придржувавме. Бевме значи како првите членови што беа надвор од нели таа имаше 49 посвоени деца. Ние бевме првите надворешни нели музичари што дојдоа да ја придржуваат. Имавме нажалост таа соработка прекина. Ние имавме многу, значи, уште за стварање и наши ангажмани веќе договорено. 2 недели пред да почине, не знам тоа како да го кажам, дали е среќа, дали е, дали ќе остане така само како успомен, таа ги оснима последните 2 или 3 композиции со нас. И после тоа, значи, јас се сеќавам тој ден, значи, ја земавме, ја донесовме у студио. Не беше баш од најдобро здравствено, најдобра застарена ситуација, но ги испеа. После тоа една недела, од која го завршивме тие 2-3 композиции, таа, значи, не ни кажува дека е веќе во болница. И толку, не помина 2 недели од која ги завршивме и таа почина. Реков среќа затоа што остана сепак нешто. Остана последните композиции, не кам тоа да го повторам, не се радувам бидејќи во Македонија не посветија внимание на тоа. Песните не беа испеани на наш македонски јазик, бидејќи беше веќе договор со друга странска издавачка куќа и лани го издадоа англиска издавачка куќа, го издаде албумот. Да, така да тој е нашиот трет албум. Авторски што и Есма наш гостин во тој албум. Требаше и да има 10 композиции, но успеа само 3, да, испеа. Добро, како изгледаа настапите со Есма? Каде све настапувавте во тие 2 години? Можам да кажам дека секој уметник го посакува тоа. Многу ретко може во Македонија некој тоа да го доживее. Значи, ретки се тие уметници како Симон Трпчевски, како не знам, има неколку на прсти се бројат кај нас уметниците.
Есма беше од тие што беше, вие знаете, меѓу 50 најдобри вокали некогаш родени во светот. Многу е почитувана страна, многу беше сакана, ценета незината музика, прославена беше сегде. Значи, ние можам да ги извадам настапите во Белата куќа, во библиотеката на Белата куќа во Вашингтон, JF Kennedy центар во Вашингтон, Европскиот парламент тука во Брисел. Она свиреше кај што никој не свирил. Значи, она го ја представуваше нашата култура кај што никој не ја представувал. Значи, затоа беше посебна. И штета што и самите се свесни во каква ситуација е денес. Контактираш со Симон, јас мислам дека тој рече ќе ја напушта државата. Тој пред Прилично е лут на се тоа што се случува околу. Па, навистина, не знам кој не е. Значи, Есма како почина веќе 2016, веќе 6-та година, а никој ништо не презема со незината куќа. Можам тоа јавно да го кажам дека незината куќа е руинирана. Значи, незиниот спомен никој не го забележа. А таа сепак беше уметник што ја представуваше секаде Македонија. Кога кажувам секаде, значи стварно мислам во вокална смисла дека во библиотеката во Вашингтон не памтам ја некој или сега да отида да може да има чест таму да ја представи Македонија, посебно и таа ромска култура. Остана лош спомен за Есма, ти имаш за убави наш- спомени, за наш убав спомен. Ете, па дури и последните песни освирени со Нуне Брадерс. Пред емисијата ми рековте од тука продолжуваме си одиме на настапи, каде све ќе настапувате и со кој репертоар настапувате всушност? Ние имаме наш бендот на браќа Нуне, кој веќе постои 4-та година, Мими е дел од нашиот бенд. Се извини, ама кој да биде ако не Мими? Да, уште кога го создававме бендот, значи јас и мојот брат, значи после Есма, решивме да направиме нешто наши, тоа не успеа. Беше Мими во план, па како ќе биде, што ќе биде, бидејќи не е се едно, значи љубов, врска и работа, да ги ставиш на едно место и тоа сето тоа да функционира. И денес можам да кажам дека е тешко, и денес може ќе биде тешко. Може ќе се скарате до крајот на денов, тоа сакам се Мими, како издржу. Текот на времето, сето тоа ни станува не навика, него е професионално. Значи, ја и тоа многу пати и со колегите секогаш со ја гледаме професионално работата. Јас таму не ја гледам како моја сопруга, него ја гледам како моја колешка. Ви посакувам успех, убави Ти настапи благодарам. каде и да одите и ви благодарам што одвоите време што бевте гости во студиото на Благодарим и Репортер. ние, навистина си прекрасна и Фала ви. со задоволство ви дошле пак. Thanks. Ни значи секое, значи наше интервју. Така. Меѓу први интервју сме вака, секој сум бил ја заедно со мојот Не, брат. супер вака, да. Секогаш сега извини, ќе му се извиниме на братите. Не, Мими му го зема местото. Така да поздрав за цела македонска нација, до вас како редакција. Благодарам. Ви благодариме на остапеното време. Фала уште еднаш.